Чврсто верувам дека Чаир фиксно ќе го добие Вреди, а мислам дека и Тетово ќе го добие, дека се огромни шансите и Тетово да го добие Вреди и дека со освојување на тие два бастиона од страна на Вреди ќе има една декомпресија голема во однос на тој набој што па сега ДУИ го создава, дека ова е прашање на живот или смрт за Албанците во Македонија. Не, не, ова е прашање на бирање на луѓе кои што добро ќе ја менаџираат општината на прво место и кај албанските партии да си го проверат, нели, легитимитетот. Едина шанса е ако ДУИ освои 150.000 гласа, а Влен 20, и тогаш, нели, тие внатрешно да се распаднат поради несогласување. Јасно. Ние имаме дефицит на една многу важна работа на овие избори. На овие избори не се разговара за политики. На овие избори имате само една димензија. Тоа е маркетинг. Друго, освен маркетинг, во овој изборен циклус, од никој од конвенционалните политички чинители, односно од политичките партии, нема. Ние имаме само маркетинг. Кој каков слоган имал, кој е повеќе мотиватор, кој има Добро, што ви фалеше? Поубави слики. Е, на пример, ми фалеше тоа некој на Скопјани да им ја каже реалноста во очи. Си рече некој, па добро, може јас ќе дојдам сега, како еден таа клиентелистичка жичка што се ја има секоја партија, за жал. И секој си се наоѓа, вика, ај, може ќе се реконструира, може би нема да бидам ја министер, ама може ќе влезам во некој управен одбор, ај, фамилијата, сите ќе ги собирам на гласање, без разлика какви се проблемите во градот, од кај што доаѓа. И мислам дека тоа беше целта на премиерот и претседателот на ВМРО-ДПМНЕ, додека пак господинот Венко Филипче зборуваше за мобилизација, окрупнување на опозицијата како единствена платформа која може да се спротивстави на ВМРО-ДПМНЕ. И кога го кажувате тоа во последните два дена, очигледно е тоа за после 19-ти нешто што ќе се случува. Дојде Вон дер Лајен, го дефокусира тотално тоа што требаше, односно политичките партии да им нудат на граѓаните на крај на кампања дури, а вториот момент, наместо ДУИ да се заинтересира за општите интереси на граѓаните, кои се водовод, канализација, инфраструктура и така натаму, образование, да не ги набројам сите, тие отишле да протестираат во Тирана денеска за УЧК. Со нема поврзаност со интересите на граѓаните, дури албанци во Може мислат дека тоа е дел од пиарот. Не, тоа е дел од пиарот за да може тој да придобие некој гласот дека е најголемиот патриот во државата и единствено што може албанците да им го врати Каков, македонски патриот? Албански патриот, не.